Почитувани, вицепремиерот Кочо Ангушев ја искористи својата функција да си додели тендер сам на себе од неверојатни 2,6 милиони евра, и тоа од Елем на својата фирма, Фероинвест. Андјушев се откажа од својата плата во висина од околу 1000 евра, но очигледно е дека своето домашно салдо го надоградува со милионски тендери, и тоа во висина од 2,6 милиона евра. За да се оправда самиот себе си и криминалната врхушка, се обидува да ја изманипулира македонската јавност со смешни образложенија дека тој не е управител на фирмата Фероинвест, туку дека управител е друго лице, а тој е само сопственик. Почитувани, ова е скандал од огромни размери. Сите независни правни експерти го осудија вицепремиерот Андјушев, кој додели тендер сам на себе во висина од 2,6 милиони евра. ВМРО-ДПМНЕ предупредуваше за вакви бомбона бизнис. Предупредуваше за вакви бомбона бизнис намери на оваа влада, дека нивната примарна цел е само личен интерес и личното богатење со парите на граѓаните, а тоа се потврди во изминативе 100 дена. ВМРО-ДПМНЕ уште еднаш го повикува надлежното јавно обвинителство да отпочне постапка за утврдување на кривична одговорност за тоа дали, под кои услови, тендерот е доделен на фирмата Фероинвест, која е во сопственост на вицепремиерот Кочо Ангјушев. Поради сето ова, на 15 октомври, граѓаните на Република Македонија ќе стават крај на ваквото криминално работење на владата на СДС. Ви благодарам.